Во едно време не толку далечно, во едно место не толку далеку од овде. Завладеа чудна атмосфера во етерот. Какофонија од лажни вести се ширеше наоколу и го гушеше градот. Во таа матна медиумска ситуација се појави тој. Душко, навидум обичен човек, но кога се шират лажни вести, тој се претвара во њузмен. Кутија во кутија. Нека си вина со тебе. Чекав да пишува нешто? Вести. Вести? Ај, отвори, баш ме интересира. Може пишува и од кога? Чекай. Упатство за употреба на вести. Споделен. Поздрав, њузмен. Ој, дечко ти новко, многу досетлив. Не е новко њузмен, е, и не ми е дечко. Добро, види, баш ме интересира внатре што пишува. И читај на глас те молам. Важна напомена, вестите не се детска забавна програма. Тие не служат за немо пасивно да ги следиш, туку активно да размислуваш што читаш, слушаш и гледаш. Доколку не си подготвен на овој предуслов, подготви се да бидеш манипулиран. Не фала, не сакам да бидам манипулиран. Не сакам ни јас да бидам манипулиран. Читај. Чеко редан. Побарај го авторот на веста и виде што и за кого објавил. Дали е новинар, блогер, дали фаворизирал некоја политичка партија или некој бизнесмен. Дали изразува лично мислење или дава објективно расудување подкрепено со факти. Чекор 2. Ако најдеш наслови испишани со големи букви шок, ексклузивно, тоа е првиот симптом за ефтини новинарски финти. Тоа го прават таблоиди, а не сериозни медиуми. Чекор 3. Провери ги изворите. Види дали ги има сите засегнати страни или доминира само една. Потоа, ако новинарот се повикува на анализи, истражувања, статистики, провери ги. Може да се случи да ни се сервира само дел од истражувањето, па да не ја добиеме целата слика. И вклучи аларм кога ќе чуеш «Дознаваме од анонимен извор». Дознаваме од анонимен извор на изворот. Чекор 4. Знај ги стандардите на новинарството и неговиот етички кодекс за да знаеш веднаш дали вреди да се чита вест. Лични забелешки како неверојатен раст на економијата се недопусливи. Чекор 5. Веста има и своја визуелна страна. Затоа обрни внимание дали видеото или фотографијата во целост ја покажува ситуацијата. Дали видеоснимката е од ниска перспектива, криејќи ја точната бројка на луѓе на настанот. Дали во фотографијата фалат луѓе, или пак изразите на нивните лица се извадени надвор од контекст. Логично. Чекор 6. Вика, спореди ја веста со вести за истата тема од другите медиуми. Спореди ги различните гледишта и изложените факти. И видиш како вистината сама ќе ти се појави. Е, толку. Ми се допаѓа патство, колега. И мене ми се допаѓа. Види, само мислам дека уште нешто ти има оставено, уште некоја порака. Предупредување може да содржи траги од пропаганда, спин, дезинформација и манипулација. Замисли ова предупредување да го има пред сите ТВ или радиовести и на сите портали на интернет. Тоа би било супер, нели? Ти реков, јас њузмен е цар. Мислиш новко. Чекај, уште нешто има? Уште една порака ти остави. Пиес, вечер имате нова мисија. Кога е досетлив овој дечко ти новко? Не ми е дечко и не е новко, њузмен. Дај помога, следам.